Започна реконструкцијата на скалите кон градскиот парк покрај Основното општинско училиште „Кирил и Методи“. Иако овој проект не е дел од програмата, сепак, како што нагласи градоначалникот, овие скалила беа оштетени и секое движење по нив претставуваше ризик, како за учениците, така и за граѓаните кои секојдневно ги користат овие скалила. Во најкраток временски интервал ќе бидат завршени и подкрепени со ограда која ќе го олесни движењето на најмладите, но и на оние повозрасните. Сите оние барања на родителите од населбата Белкамен, од соседните населби, кои што се однесува во делот на безбедното доаѓање до училиште на децата и посебно руинираните скали, кои што години и години наназад биле во една очајна состојба, значи, изнајдовме средства и напори да ги комплетно репарираме и да ставиме ракохвати. Зимно време дечињата безбедно да доаѓаат и да се враќаат до училиште, ќе направиме дополнително осветлување на истиот тој потек. Со чистењето на новиот парк, значи, ќе дадеме една комплетна содржина. Реков дека ова се, можеби, навидум мали работи, меѓутоа не се така мали работи, меѓутоа многу значајни во делот на нормалното функционирање. Ние, граѓаните, не ставија овде, на овие места, за да нормално функционира системот и се трудиме сите тие работи да ги доведеме во нормала. Кога веќе Ангел Трајчев ја започнавме, значи, со реконструкција, се решивме и на овој потек за да ги обезбедиме скалите да бидат комплетно репарирани, за да можат децата и повозрасните и сите други лица безбедно да ја минуваат оваа дестинација. Околу 10.000 евра ќе не чини целокупната реконструкција со уредувањето кое што ќе биде овде, значи комплет.